пратеници, пак не има, колку толку. Колешке Затуровска, прво морам да ви честитам затоа што успеавте еден од така наречената позиција да го донесете на оваа говорница и да проговори нешто во контекст на ова што се дебатира овде неколку дена. Дебатата е сведена помеѓу ВМРО, ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија. Иако барањето за сменување на господинот Марко Зврлевски од позицијата државен јавен обвинител е на барање на нивниот така наречен лидер, премиер и така натаму господинот Зоран Заев. Владата, значи преку владата, тие побараа да се смени господинот државен јавен обвинител и во нивното барање наброја ја неколку примери зошто човекот треба да се смени. Јас и вчера реков и денес ќе повторам. Овде јас, избран од граѓаните, а и ние од ВМРО, ДПМН и од коалицијата, на сите нивни пресови морам да им одговорам. Не го браниме ние Марко Зврлевски. Ја браниме институцијата државен јавен обвинител, односно уставот, законите и системот на нашата држава, кој некој сака на ваков или на онаков начин да го поткопа и да го нема. А сето тоа зацкриено со флоскулата за подобар живот, за соживот, за поздрав на албански од оваа говорница и за се она друго, како се вика, реформи во правдата. Во нивните примери, наведени за смена на господинот Марко Зврлевски, нема два клучни примера. Го нема примерот за пуч, кој почна оваа криза во нашата татковина, во нашата држава, и го нема примерот за подкуп. Ако сте толку љубители, ова е повеќе за јавноста, колешке Затуровска, се надевам дека ќе ми одговорите, на правдата и на реформите во правдата, бидете честни пред себе си, пред граѓаните кои не ги вадите од уста. Кажете му на вашиот така наречен лидер и премиер, нека излезе во суд и нека ја докаже својата невиност. Нека докаже кој е тој толку загрижен граѓанин што му ги дал разговорите и која е целта на истите разговори, поради која сега го девалвирате државниот јавен обвинител затоа што ненавремено, незаконски и нестручно поднел пријави. Иако овде имавме ние излагање од државниот јавен обвинител дека се водат постапки по тие случаи, но тоа е што е. Благодарам.